Веќе имаме и нашата втора гостинка овде во студиото. Елена Кркиќ, пирс за мигрена како нов пристап во третманот со хроничната болка. Добре ни дојдовте ова утро, како сте? Хвала, добро ве најдов, добро сам. Да, Елена ќе ни зборува на српски, јас ќе се обидам малку да преведам, иако го разбираме јазикот, но такви се правилата. Ти благодарам, Елена, што дојде во нашето студио да откриеме многу тајни за нешто од кое што пати 1 милиарда луѓе во светот. Многу од моите колеги, за жал и јас. И моето лично искуство сакам да го споделам токму преку ова гостување твое на Алфа на нашата публика. Така е, благодарим уште една што ме поканивте у ваша емисија. Теко. И као прво да се извиним затоа што не знам баш добро да зборим македонски, затоа ќе зборим... Нема потреба да се извинувате, да. Добро. Сепак. Благодарим првенствено што сте ми указали поверење да уградимо мигрена и шенмен пирсинг. И можем да кажем да сам ја единствени лиценцирани пирсер од Тришиќ Пирсинг Академија из Србије. Јас сам Елена Кркиќ Панчевски и веќе ово радим успешно 4 године на територија Македонија. Така, јас само да преведам, значи под лиценца на Тришиќ Академија, Пирсинг Академија од Србија. Така, господјата Елена Кркиќ Панчевски веќе 4 години работи во Македонија, во сите градови буквално за оваа техника. Скопје, Охрид, Гевгелија, Битола. Сега имамо први пут доаѓаме во Битола на 18.7. Имали смо многу упита, многу позива кога ќе дојдете во Битола, така да смо одлучили да отворимо нови град и да посетимо Битолчане, Прилепчане и околна места. Така, значи ги позиваме. За некои 5-6 дена ќе буцка во Скопје, а некаде на 18 јули е закажан терминот за во Битола. Меѓутоа, ова пирсинг техника не е толку млада. Многу години наназад се користи во светот. И всушност, од каде потекнува пирсот? Всушност, пирсинг потекнува пре неколико хилјада години. Во Индија девојке су се пирсале кога се омаже. Стављале су пирсинг на нос, тоа е тачка која стимулира плодност. Например, ето тоа е интересантна информација коју нисмо знали. И доста људи немају ту храброст да се испирсају jer мисле шта ќе речи свет, па ја имам пуно година, жене кои имају 50-60 година или мушкарци исто тако кажу шта ќе речи, ево ја сам се испирсао, али то сад више nije strano. Sada svi znaju zašto se, od koji причини се стављају мигрена, шенмен или антиалергија пирсинг. Така, значи пирсингот потекнува илјадници години од Индија, од пред 1000 години, кога се земале младите и за плодност, да се стимулира плодноста, ставале во носот, а многу подоцна е откриена и оваа пирсинг за мигрена, шенмен и антиалергија пирсингот. И анти, да. Тоа нам е најновиј пирсинг. Први пирсинг со којим смо почели да радимо je мигрена пирсинг и тоа е све тако кренуло. Milena Trišić je osnivač akademije i ona je to sve počela da radi u Srbiji pre nekih 14 godina. I od drugarice na drugaricu, prijatelji i ljudi su osetili olesnuvanje nakon ugradnje migrena pirsinga i preporučivali su jedni na druge, što je u stvari najdobro preporuka. I tako je počela da radi migrena pirsinge. Na to se nadovezala sa šenmen pirsingom. To je pirsing koji je za stres. To je dolazi do jednog opšteg balansa u organizmu. Kada se vi dobro naspavate i kvalitetno naspavate, vi ste raspoloženi, ne boli vas sutradan glava, smireni ste, nema tih nervoza što predizvikува nesanica. Сакате? Да, значи Милена Тришиќ е
Србинката, Основач. вашиот ментор, основачот на целата оваа специјалност, на која што вие пред 4 години започнавте. Започна со мигрена пирсингот, а подоцна и со антистрес или шенмен пирсингот, кој што го практикуваат се повеќе наши сограѓани и тука е антиалергија. Ме интересира, дали може да се боцкаат и деца? Дали може да се стави пирс на деца? Дали имате такво искуство? Која е најмалата возраст која е што дошло дете кај вас? Антиалергijski piercing nam je doneo i najmlađe klijente. Najmlađi klijenti su od 7 godina, zato što sa njima mogu roditelji da ih pripreme pred samu ugradnju. Znači, nema apsolutno nikakvih nuspojava nakon ugradnje piercinga, ali dete od 7 godina može razumno da mu se objasni kako teče procedura ugradnje i kada dođe na sami tretman, deca su pripremljena od strane roditelja, ja im detaljno objasnim, napravimo konsultaciju i ta ugradnja prođe fantastično. Verujte mi, ta deca ne puste ni jednu suzu, toliko su hrabri i što me najviše raduje, nakon ugradnje mi se javljaju roditelji da njihova deca imaju jako lepe rezultate u smislu da su im se namalile alergije, kod nekoga kompletno nestanu, izbacuju se apčinja, izbacuju se sprejevi za nos, što me u stvari na kraju najviše mnogo raduje. Значи, најмалото дете имало само 7 години што дошло во центарот на господја Јелена и многу похрабри се би рекла децата, не пуштаат ниту сол за време на третманот и резултатите и бенефитите од пирсингот, односно од поставувањето на пирсот за антиалергија. Tako je. Najviše su nam deca za antialergijske piercinge. Retkost donose decu. To su nasledne migrene. Kada dete već od 7-8 godina ima migrene, to su nasledne migrene koje idu s kolena na koleno, da li od majka, tetka. Uglavnom su žene te koje, evo ide i prilog, da, super. Da, еве, моменти од вградувањето трае само неколку секунди, може го препознавате ликот. Да, значи, само колку што трае вадење на крв, толку можам да кажам дека е време траењето на ова пирсање. Да, изузетно е брзо и веруjem, можете вие да кажете, Оливера, дали е било болно? Воопшто не беше болно, со оглед на тоа како боли мигрената, бидејќи јас сум еден од тие милиарда луѓе во светот што пати од мигрена и потврдувам дека тие 5-6 секунди додека се вградува пирсот наспрема оние мигренозни болки што секој месец се јавуваат не е ниту 0,1%. Јелена, многу ви благодариме што бевте дел од нашата утринска и што ги споделивте сите овие актуелни и совети и третмани со пирсањето кое што го изведувате вие како нели овластен за таа тема. Благодариме уште еднаш. Се надевам дека повторно ќе ве видиме во нашето студио со друга тема.